ВМРО го предаде народот, поднесете си оставки веднаш, вие политичарите сте виновни за целата оваа лакрдија. Дојде време ВМРО да помене да се исчисти од крлежите, да се одржи конгрес и целото раководство да се промени. Ова се само дел од коментарите на социјалните мрежи, насочени кон челниците на партијата. По ова се појави информација дека е можна смена на лидерската позиција на ВМРО ДПМН. Сепак од партијата вела дека не се размислува за смена на Груевски и тврда дека тој ја има максималната подршка од извршниот и централниот комитет. ВМРО ДПМН е како партија со своето членство, председател, извршен комитет и општински комитети демонстрира едно многу силно единство и тоа ни е приоритет да го задржиме и во овој период и во следните години. Заменувањето на Груевски би донело раѓање на нова Република Македонија, враќање на демократијата и владеење на правото. Вака Јове Кекеновски, еден од најгласните промотори за промени во ВМРО ДПМН, ги коментира најавите за смена на лидерот на партијата. Наместо да сонуваат или да размислуваат дека треба да бидат лидери, треба да се замислат како ќе насочат својата одбрана пред органите на пред судот, на кој што сум повеќе од сигурен дека ќе морат да излезат и да одговараат пред лицето на правдата. Кекеновски тврди дека голем дел од членството во ВМРО ДПМН е разочарано од постапките на Никола Груевски и раководството на партијата, а затоа ги посочува и последните коментари на социјалните мрежи, на кои видливо се гледа незадоволството на приврзаниците на партијата. Се повеќе ќе го гледаат вистинското лице на Груевски и на целата партиска врхушка, ќе се уверат дека она што го говориме, дека биле манипулатори, дека биле лажни патриоти, дека учествувале во многу зла кои што е намечени на оваа држава, ќе испаднат на површина. Според информациите, како најспоменувани имиња кои евентуално би го замениле Груевски, се Никола Поповски, Никола Тодоров, Владко Ѓорчев и Христијан Мицковски.